Училишен прибор, таблети, храна и хигиенски средства за децата роми од предшколска возраст и основно образование. Невладината Сонце во соработка со своите стратешки партнери, Ромски ресурсен центар и Ромски образовен фонд, ја обезбедува оваа поддршка за дечињата, на кој помошта им е најпотребна во овој период. Имаме деца во основно образование. Во основно образование ќе бидат поделени на деца кои што неопходно им требаат таблети за следење на онлайн наставата, а додека пак на децата од предшколско образование ќе бидат поделени исто така школски материјали кои согласно со курикулата и правилниците за предшколско образование, со тоа што нашите структури исто така во текот на нареден период ќе им помагаат. Исто така сакам да кажам дека имаме одлична соработка со Центарот за социјална работа, каде што таму ни доделија денеска и 10 ваучери на интернет кои што ги ставиме во таблетите, со тоа што и ние дополнително исто така обезбедивме ваучери, така да сите деца ќе имаат интернет и таблет со интернет кој што ќе следат настава. Проектот се имплементира веќе 2 години во Општина Тетово, Гостивар и Шуто Оризари. Има за цел вклучување на децата роми во образовниот процес. Иако малку подоцна влегуваме со помошта, ние ќе продолжиме и во текот на распустот да работиме со децата со цел да ги подготвиме за продолжување на наредната учебна година и да им помогнеме да се запишат што поуспешно во основно образование. Ние веќе во минатата недела почнавме со делење на помошта во Шуто Оризари. Денес тука во Тетово ќе се доделат пакети со храна и хигиена на 46 деца од предучилишно образование и школски прибор и ќе се поделат околу 35 таблети за учениците во основно образование. Градинката Младост започнала со имплементирање на овој проект уште на самиот негов почеток. Децата беа згрижени, 46 деца беа згрижени секој ден. Сега во време кога и веќе немаме деца во градинка, воспитувачите исто како и со другите деца работат и со деца од ромска заедница. Можеме само да им кажеме, да ги пофалиме и да им кажеме благодарам, бидејќи ете Сонце са ангажирани да им се даде и материјали за работа, каде што ќе можат и понатаму да ги спремиме децата за училиште. 1. јуни се одбележува како меѓународен ден на детето, прогласен од страна на УНИЦЕФ. Заради состојбата со коронавирусот, не се одржуваат активности во кои се вклучени учениците. Но Ахмет Јазими од секторот за јавни дејности ја потенцираше важноста на ваквите проекти, чија цел е инклузија на сите ученици во образовниот процес. Да имаме сеопфатност на децата роме во образовниот процес, тоа што го достигнавме со тоа сега да го подигнеме нивото на квалитет на децата роми, да не мислиме дали тие ќе ни дојдат во училиште, во градинка и дали ќе ни бидат редовни, тоа веќе е достигнато, но сега и од сега понатаму треба да се работи за нивниот квалитет, што е можно повеќе тие да се дел од квалитетниот образовен процес, да разговараме и да правиме проекти како да ги насочиме нив на надпревари, да ги насочиме нив на разни меѓународни проекти и со тоа да постигнеме целосна квалитетна инклузија на ромите во тетовското општество. Овој проект е дел од поголема програма која ја имплементира Ромскиот образовен фонд, а е финансиран од Европската унија и се применува во земјите од Западен Балкан и Турција.